Во рамки на програмата на Општина Кочани за одбележување на Меѓународниот ден на Ромите, денеска во салата на Мултикултурниот центар се одржа трибина на тема „Ромите во Кочани денес“. Трибината со свое излагање за реализираните активности за ромската заедница во Кочани ја отвори градоначалникот Љупчо Папазов, кој говореше за општествените мерки и активности во повеќе области: образование, социјал, урбанизам и инфраструктура. Видувања за состојбите и за напредокот на Ромите во Кочани изнесоа и Јалчин Неџипов како претставник на Ромалитико и Мануела Саидова од невладината организација „Светла иднина“. Како би можеле секој овде од нас присутен да допринесе за подобар и достоинствен живот за своите сограѓани? Јас како претставник на Ромалитико денес и како вработен во Општина Кочани, ќе бидам панелист каде што ќе разговараме и ќе кажеме сѐ што е направено во рамки на Општина Кочани, заедно во соработка со невладината организација Ромалитико. Овде можеме да кажеме дека имаме дадено повеќе од 50 советувања на граѓани, дека 10 лица се стекнаа со основно образование, мапиравме лица апатриди, 23 поддржани вработувања, поддржани фирми за самовработување, имавме поставено контејнери, имавме поставено сферно огледало, направивме две улици, ги уредивме муслиманските гробишта и најважно е, асфалтиравме улица во должина од 436 метри од потегот Зијата до фабриката за вода. Ученици од Основното училиште „Раде Кратовче“ ја презентираа ромската химна на ромски и на македонски јазик. Од 17 часот на градскиот плоштад се одржува и културно-забавна програма на која настапуваат повеќе музички интерпретатори, оркестри, диџеи, а публиката имаше можност да проследи и стендап.